Општа болница во Струмица наскоро се екипира со 10 нови лекари. Од пред некој ден, официјално во редовен работен однос започнаа да работат шест лекари на различни оделенија во болницата, а денес завршува и огласот за новите четворица лекари по општа медицина. Првиот човек на болницата се надева дека до отварањето на новиот крак на болницата, кој полека го добива внатрешниот лик со најсовремени услови, ќе се обезбеди и потребниот персонал. Лекари имаме на специјализација, првата тура што замена, мислам, од претходниот прием, отидоа во март месец, сега пуштивме уште пет на специјализација, пет души доктори, сега имаме прием уште на шест доктори, до крајот на годината ќе имаме уште четири приеми на доктори, така да постепено, со тек на времето, се екипираат докторите кои што треба да работат во болница, а се упатени на специјализација во УКИМ на Кирил и Методиј во Скопје. Така, кои специјалности се, извинете? Специјалности имаме од интерна, имаме од неврологија, имаме од психијатрија, од физикална, од биохемија и од ортопедија. Е, сега, наредните специјалности пак ќе има од интерно, ќе имаме од хирургија. Се надам дека со тек на времето постепено ќе се екипираат сите оделенија, така да ќе се намали притисокот во болница од немањето на доктори од страна на пациентите. Покрај приемот и екипирањето на лекарите во болницата се екипира и медицинскиот персонал. Имено работни позиции се доделени на нови шест акушерки и пет медицински сестри. Каква ќе биде распределбата на специјализациите на новите лекари, дополнително ќе се разгледува од страна на раководството заедно со целиот медицински тим во болницата.